канал. Ние денеска ќе снимаме Rushin'Paris. Таа е доста интересна игра и слична на бойсурф. Еве да почнеме од првата стаза. И почнуваме. Еве гледате лево десно се врти. У, жолт картон. О, што е ова? Цртање? Оф, не сум баш најдобар. Окей. Продолжуваме натаму. Ево овде на место парички има топки. О, повторно цртање. И овде завршува.